Во Македонија климатските промени најмногу ќе влијаат врз земјоделството, особено во југоисточните делови, сметаат познавачите. Приносите на некои култури можно е да се намалат и до 80%. Се најавува и дека температурите ќе пораснат во просек за 2 до 6 степени, а зимите ќе бидат дождливи. Доколку не се преземат никакви мерки за адаптација или за ублажување на климатските промени, се предвидува значително намалување на приносите на многу култури. Тоа особено во јужниот дел на државата, југоисточниот дел, кој што е еден од најранливите, може да дојде до намалување на приносите кај одредени култури и до 80%. Овој дел овде, во северозападниот дел на државата, ќе има малку поинаков характер на промени. Значи, ќе се намалат врнежите во целина, меѓутоа ќе има, интересно е дека ќе има поголем број на врнежи или поголема количина на врнежи во зимскиот период. Значи, за очекување дека врнежите во зимскиот период ќе растат во наредните години. Е сега, каков ќе биде нивниот карактер? Најверојатно дека ќе нема толку снежни врнежи како сега, бидејќи генерално температурата ќе се зголеми. За Македонија сценаријата говорат дека може да дојде од најблаго зголемување околу 2 степени до дури и до 6 степени Целзиуси, во зависност тоа што ќе правиме во меѓувреме. Истражувањата во оваа област покажаа дека последиците веќе се чувствуваат не само на глобално, туку и на ниво на семејство. Лошите сценарија се случуваат побрзо од предвиденото. Глобално се работени сценарија како би се одвивале климатските промени за 20, за 50, за 100 години од сега. Меѓутоа, она што го имаме во моментов како податоци се дека многу побрзо се случуваат тие сценарија. Така да, она што спомнав дека веќе се чувствуваат на ниво на семејство и на ниво на општини, конкретно се гледа од примери на како посебно луѓето кои што занимаваат со земјоделие го чувствуваат на своите посеви. Значи, веќе има видливи резултати во намалување на посевите, зголемени сушни периоди, зголемени врнежливи периоди од друга страна места, кај што не е карактеристично за овај период на годината и слично. Македонија е прва земја во светот во која со проект на УСАИ ќе се истражуваат последиците од промените на ниво на општини. Меѓу осумте вклучени е општина Тејарце, во која се одржа трибина на оваа тема. Посебна чест е за сите граѓани на општина Тејарце и за мене лично како градоначалник, бидејќи сме успеле да реализирамо еден проект во ниво на општината во соработка со невладина организација ЦЕТ и со поддршка од УСАИД, што значи ние денеска ќе почнеме првиот чекор стратешкиот план за понатаму за реализација на три капитални проекти кои ќе бидат приоритет. Значи, за тоа кои ќе бидат приоритети ќе одлучуваат сами граѓаните на општината Тејарце. Познавачите велат дека секој човек треба да тргне од себе и собствените навики во борбата со климатските промени. Например, може да се започне од штедење електрична енергија, па се до фрлањето отпадоци на соодветни места. Целта на овој проект е преку различни активности и истражувања да се развие стратегија за ублажување на последиците од климатските промени.